Мандатарот Зоран Заев најави дека може да се очекува денеска да биде познат составот на неговиот владин кабинет за следната недела да биде избрана новата влада. Села вчера рече дека му даваат целосна поддршка на мандатарот, но од БЕСА по првичната согласност за учество во владата сега излегоа со нова листа принципи со кои го условуваат учеството во власта. Бизнисменот Сеат Кочан утрово беше на распит во Специјалното јавно обвинителство, придружуван од неговиот адвокат Никола Додовски. Првоосомничениот во случајот Труст за првпат се појави во СЈО. По излегувањето од обвинителството на прашање на Нова ТВ каде бевте на службен пат, Кочан не одговори ништо. Доколку не се успее на време да се донесат измените на законите, екстерното тестирање ќе се спроведе, но резултатите од него нема да се земаат предвид, а оценките нема да се внесуваат во свидетелствата на учениците, вели за Нова Петар Атанасов, пратеник и претседател на Комисијата за образование на СДСМ. Сега се очекува Министерството за образование преку правните и законските можности да даде насоки за неспроведување на екстерното.